Состојбата со постоењето на диви депонии на територијата на општина Кочани во последно време е видно подобрена. Состојбите засилено се контролираат од комуналното јавно претпријатие Водовод, интервенира на жаришта кои повремено се јавуваат на одредени локации. Во наши услови дивите депонии се делат на депонии од комунален смет, потоа од градежен шут и земја и мешани депонии од комунален смет и градежен шут и земја. Дивите депонии од комунален смет најчесто се јавуваат покрај вади во рамничарските села, покрај патишта и на други лесно пристапни места. Меѓутоа, по пријава на граѓани или комуналните редари, комуналното јавно претпријатие Водовод во најкраток можен временски рок ги отстранува. Контролираната ситуација во комуналниот смет е резултат на зачестените инспекциски контроли од комуналните редари во соработка со полицијата, како и поставеноста на доволен број контејнери. Потоа, активностите на комуналното јавно претпријатие Водовод околу изнесувањето на комуналниот смет од домаќинствата од селата Мојанци, Горни и Долни Подлог, Грдовци, Тркањи и населбата Оризари. Диви депонии од градежен шут и земја се појавуваат главно на територијата на градот Кочани, односно на неговата периферија, иако постојат четири недозволени депонии кои се во функција и се наоѓаат на патот кон Пониква, во населбата Трајаново Трло, покрај патот од Усова чешма кон Припор и Градче, над фабриката за вода во населбата Оризари и поранешната депонија за комунален смет на патот Оризари Пресека. За надминување на состојбите и долгорочно решавање на овој проблем, неопходни се уште позачестени контроли од инспекциските служби, информирање на населението за тоа на кои депонии и што може да се исфрла, но и уредување на постоечките депонии и самодисциплина на граѓаните.